На 15-тина километри од центарот на главниот град, во пандемија, на температура од плус 40 степени, 40 куќи во населбата Љубанци без капка вода веќе осум дена. Околу 150-тина жители во очај вода за пиење носат на раце од соседните села, Љубанци и Љуботен. Освен за нив, вода нема ниту за добитокот. Од 20 дена, од 20 навака. Цела недела, еве до денеска осми ден денеска. Така, воопшто не ви пуштија ни два Никако, ни ноќе, ни дење, ни сат, ни пола сат, ништо. Нема вода. Плаќаме вода, а немаме вода. Се потпирам со количката вода, со количката се потпирам да земам до комшијата да имам да напуним, 10 шишиња одвај сум ги донела. Проблемот го имаат со години, откако надлежните им го ставиле под катанец главниот вентил со кој управувале тие во летните периоди, кога притисокот на водата бил послаб. Е, пуштаме со вентилот, ќе пуштиме на ова зона, цела ќе ја затвориме, за да искочи овде 2 сата да напуниме вода, па да пуштиме надолу. Имаше чувар. Ова, има два резервоари, два крака се. Дали едниот е сопрен или не, меѓутоа до некој имаше добар притисок. Од еднаш ја нема водата, а зошто, како? Општината со денови ги препраќала во јавно претпријатие Водовод. Оттаму ги праќале во местната заедница, ама решение никој не им нашол. Незадоволни се и од местната заедница, бидејќи со денови никој оттаму не им кревал телефон. Бараат итно да им се реши проблемот. Та ја денеска бев во општина. Значи, и се јавив на секретарката. Секретарката ми рече: „Дојди.“ Ја отидов у 2 сат у општина. Ај, рече, ќе прави муабет со градоначалникот. И кога ќе стигнеш дома, јави ми се. И се јавив сега у 3 сат, градоначалникот, она не ни правела муабет со градоначалникот. Тоа е проблемот. Јави се у Водовод, сега ќе ти кажам. У Водовод имам јавено сега. Сега ќе ја најдам бројот. 30 пати имам јавено. Без вода не можеме, да ни пуштат вода. Без вода не се живее. Без вода, без леб нема живот. Пред две години се случил истиот проблем. Рестрикции на водата имало во летните периоди, но само по неколку часа во текот на денот, велат мештаните.